Дами и господа, започнува програмата Гласот на народот со Слободан Томич. Интеракција 100%. Кажете си се што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Гласот на народот со Слободан Томич во живо. Добро вечер, почитувани, добро дојавте во Гласот на народот. Да, и денешното издание, вечерашното издание, е ден посели спроти, еден убав настан. Не може биде убав, видејќи кога ќе се збори за смрт на некоја историска личност кој представува голем синоним за сите македонци каде да се во светот. Бидејќи македонците се на особена и посебен вид на народ, а тоа го докажа и Мадридскиот институт и швајцарската ИГНЕА, позната антрополошка лабораторија, каде дефинитивно потврдија дека генот на македонците, македонскиот народ, каде да е, не може да се модифицира. Но ексклузивноста за зборот Македонија, Александар Македонски, никој нема право да го присвои. Тоа е на универзална вредност, која секој има право, ако е чувство као дел од својот хабит, од своето живење, од својот потенцијал историски, архива историска, никој нема право да му го земе. Меѓутоа, не логика, не сакам да му дадам простор на еден министер на заминување, носи едно презиме, близко со логиката, нема ни здрав разум, ни логика да збори дали има право некој да си го каже чувството на самоидентификација и самопределување. Тоа беше апропо изјавата на актуелната председателка госпоѓа Гордана Силјановска-Далтковова и најавата на едниот премиер, сегашен мандатар, господинот Христијан Мицковски, кој јасно и класно кажа според јус генерис, според вродено право и мое и ваше, никој нема право да не го суспендира. Да, додам поред. Вчера, поточно вечерта на 10 јуни, спроти 11 јуни во 323 година во Древниот Вавилон, во 33 година од животот, од досега непознати причини, умира Александар Македонски. Еве, не сакам да го суспендирам, а ми се потрефи во сите моји мисии, верувате или не, секојаш да го одбележам денот на раѓањето и на смртта на Александар Македонски. Одиме на сум мало кратко приложи. Вечерта на 10 спроти 11 јуни во 323 година во Древниот Вавилон, во 33 година од животот, од досега непознати причини, умира Александар Македонски, еден од најпознатите војсководци освојувачи во историјата. Неговиот гроб е вечна мистерија за археолозите и историчарите. Александар III Македонски бил македонски цар од династијата Аргеади. На возраст од 16 години веќе учествува во воените походи на неговиот татко Филип II. Две години по славната битка кај Херонеа, откако е зацврстена македонската власт во грчките градови, Полиси умира Филип II. Александар застанува на чело на македонското царство и освојувајќи ја речиси целата територија која до тогаш била позната, тој изведува еден од најголемите воени походи во историјата. Покрај неговиот освојувачки дух, Александар Велики во историјата е препознаен како еден од најголемите градители. Во времето на неговото владење, покрај освоените градови од Македонија до Индија, се проценува дека им е изградено околу 70 градови. Да, драги мои, секогаш ќе се подсетуваме на историските факти. Бидејќи нема држава во светот која себе се подпишува и се нарекува Македонија освен нашата. Нема народ во светот кој себе се нарекува македонски освен нашиот. Нема народ кој збори на јазик кој самиот си го дефинира и го чувствува и го збори, а тој е македонскиот народ, тој е македонскиот јазик. Ја толку би сакал само да дадам и ќе ја подсетам. Секогаш дека историјата е таа што ја имаме и ја носиме. Бидејќи 10 пати кажана лага станува вистина. А вистината е ова што го кажавме, дека универзалните вредности, името на Македонија и Александар Македонски не може да биде ексклузивитет никому, ни на нашиот јужен сосед, па и наше не. Секдекаде што царот на царевите беше и ја изврши таа своја мисија на облагородување на писменост и културата. Еве,
Тоа нека биде мојот вовет, еден мојата најава. И по најавата, по джинглот, ќе го најавам мојот ваш вечерашен ексклузивен соговорник. Останете со нас. Гласот на народот со Слободан Томич. Гледајте ме. Да, после овај мој вовет, убаво е да го представам мојот и ваш соговорник. Кога го познам, речи си две по деценија, толку сме заедно. Колку што е и бројката 24 од нашиот роден ден, што одбележавме минатиот месец и рековме че од еден месец, тоа е 24 години гласот на народот. Добро вечер и добро дојде, Сем Вакнин. Thank you for having me again. Ми е задоволство, големо што си со нас во секој случај. Што да кажам, уште еднаш говорим благодарност до Жан Станоевски, кој несебично не поддржува и во ова издание. Жан, ти благодарам многу. Благодарам јас на покажа. Можеме да ги поздравиме од тебе, гледачите. Секако, да. Значи, Жан во секој случај неуморно работи како што повеќе да дојдат вистински реформации до вас и вечерашната емисија посветена за околу светот во конфликт и транзиција од Израел до Украина, Европската унија, Кина и САД. Господин Вакнин, еве, дадов еден вовет, кажав дека 10 пати кажа на вистина, лага станува вистина, а некој тоа не го прави во континуитет, бидејќи кога ќе видат лесна почва за обработка или село без кучиња, простите, народна забелешка, или имаме еден вид голем број квислинзи, платеници, безрбетници, многу е тежок вордингот, не ми е обичаено тако сленг да ја употребам, но народот така ги квалификува. И ќе направат едно големо предаство, оставајќи големи траги последици и заминуваат, оставајќи некои слаби простори, како некоја материјална некој факт дека се македонци, дека прибаѓаат Македонија, а парите украдени заминуваат дали во Маурициус, дали во Абу Даби, дали во Мексико. Меѓутоа, народот треба да ги вади костените заедно со новиот политички амбијент. Што мислите, дали треба една држава да има такви политиканти кои остават големи траги последици и за државата и за народот? Well, of course, it's not good to have such politicians, but it is, I think, inevitable. Неизбежно е, ми се чини. Затоа што politics is about taking from one group and giving to another. Земање од една група и давање на друга група нешто. Политиката е патронат. The politician has clients. The politician must satisfy these clients. And usually there's no legal way to satisfy these clients. So this leads to corruption, misallocation of resources, and so on and so forth. This is common in all countries of the world. There's not a single exception. Нема ни еден случај. Ова изната ситуација можете во Шведска, во Нигерија, во САД, во Израел да ја најдете. Политиката и начинот на кој што таа е структурирана во последните 300 години, политиката е лошо. Културина, лошо поставена. И затоа што политика од голема група на луѓе. Until 300 years ago, the politician was a member of the elites, and so he needed to create coalitions within the elites. He did not need the masses. The minute as a politician, што политичарот почна со масите да се разбира, мора да ги подкупува масите, да им купи, дава нешто на масите, да ги плаќа масите, да се подржат. Па дури и процесот на избори. Земете ги изборите, например, изборите чинат богатство. Цело богатство, типични избори во САД за председател, чинат околу $1 милијарда. Една милијарда. Од каде тие пари ги вадат политичарите? Ги добиват патерите од бизнесмените, од корумпирани луѓе, од странски земји, на компрометирање на интересот на својата земја, за да ги добиат тие пари, за да се направуваат на изборите, за да бидат одбрани од масите. Понекогаш, еднаш, по 17 век, направивме голема грешка, своевремено. Направивме транзиција од тип на владење и тип на политичка организација која што беше конструирана врз основа на елитите, транзицировме во организација која што е конструирана за масите.
И резултатот кој гледаме сега, резултатот ако го дозволиме мазите да го диктираат политичкиот процес, резултатот е Адолф Хитлер. Интересен секој случај. Една колумна јам напишана од 2020 година. Наслов беше «Секој сака да стане премиер, никој слуга на народот». И добив повеќе пред некој ден пораки од познати историчари Слободан, ја читаме твојата колумна. Но, еве, да бидам искрен, не сум бил и нема да бидам никош апологет на ниједен премиер, председател, политичар. Ово кажувам од се срце, бидејќи секој сум и по името Слободан. Не можам, не работам со нивни во контрол. Но беше предизвик да го слушам новиот мандатар и едниот премиер Мисковски, кој храбро кажа, ќе бидам слуга на народот. И мојата политичка провиниенца, партија и влада ќе биде слуга на народот. Тоа се искрени зборови, знаете зашто зборам. Утро денот се познала, но имавме една прилика, морам тоа да барме на дигресија, имавме човек кој се колнише во дедо, чукун дедо, прадедо, Зоран Заев, додека дише, нема да го смени името. И се она. Но се случи обратно. И резултатот на сето тоа, за неколку дена, се одбележува тој таа годишна шеста од преспански договор, кој видовме, морам му да кажам, дека во едно насечен сообраќај. На македонците и на Македонија дадено максимално да ги имплементира, грците како по дефолт, дабл стандард, не. И дрскоста да биде голема, вели, ако не продолжите да го имплементирате, ние ќе ве дадеме на суд и прекинувате блокада друга. Кажете ме, ви дадов многу прашања, како еден странец, како еден угледен аналитичар, познавач на приликите, кој е вашот став, вашата анализа? Не би сакал да коментирам за прашање во Македонија, затоа што не сум информиран целосно, но генерално сакам да кажам оно што го спомнавте, слуга на народот. Секој почнува во политиката со добри намери. Намерите се добри, да се помогне на луѓето, да се направи разлика, да се подобри економијата, да се подобри стандардот на населението, состојбата во светот. Секој почнува со добри намери. Но животот не е за идеологија, се работи за компромиси во животот. И колку повеќе правиш компромиси, толку по-коруптивен стануваш и толку по-заинтересиран за себе. И животот те турка да ги забораваш идеја, и прекрасниот свет, изборови, и едноставно да одиш на бизнес и да почнуваш да... Темата што дефиниравме денеска, ви благодарам за првиот дел од разговорот. Светот во конфликт и транзиција од Израел до Украина, Европска унија, Кина и САД, меѓутоа врти сучи повторно како имаме НЗС, заеднички содржител и именител, што се вика така. Еве, од 7 октомври ја начнав со тебе емисијата. Така? Две. Да, ова трета, меѓутоа, токму кога почна конфликтот и војната во Израел. И ги пробивме сите тие лоши планови на Биби Нетањаху, кој на вистина ден денеска неговиот народ не го сака. Што, кој е вашиот коментар е таа дистанца од октомври сега, кога слушаме дека Советот за безбедност изгласа резолуција? Американците не му дават подршка, дали е тоа, еве го видовме, Блинкен денеска имаше средба. Еве, една резиме на сето она. Израел откри дека ограничување на моќта треба да постои. Како што Америка ја откри лимитирањето на моќта во Афганистан и Ирак. Исто така како што Русија сега открива дека има лимитација, ограничување на моќта во Украина. Израел откри дека нема воено решение за политички проблеми. И дека не можеш да убиваш идеологија да убиеш. Можеш да убиеш луѓе, можеш да уништуваш тунели, можеш кути да уништуваш, можеш да убиваш цивили, можеш да цела Газа да ја запалиш. Ама не можеш идеологијата да убиеш. Особено кога таа идеологија е вкоренета во околности на окупација, на конфликт. Така да Израел секогаш веруваше што од раните денови, ако има проблем, ќе го решиме воено. Ќе бомбардираме проблемите. Ќе го бомбардираме проблемите и го решаваме проблемот.
И од 2006 па до сега Израел утврдува се степенаско, чекор по чекор, дека моќта не е решение и никогаш не може да донесе до крајен мир, ниту до постоењето на тамошно постоење на Израел. Израел исто така својата армија ја запостави во последните 20-тина години. Израел го кратеше буџетот за армијата, за обуките, тие се намалија, голем број на луѓе, образовни центри се редуцираше и израелската армија стана многу послаба. Еден вид тигар од хартија, еден вид милиција. Армијата на Израел е една милиција со авиација. Така да, една милиција, армијата на Израел се бори против друга милиција, тоа е Хамас. Тоа се борба на две милиции. И има една многу голема милиција во Либан, тоа е Хезбола. И Израел не успеа во оваа војна. Израел ја изгуби војната. Беше поразен. Тоа што САД го разбира сега, и Израел одбива тоа да го прифати. Соединетите држави чека еден месец, два, три, пет, седум. Цело време САД мора да дава оружје, мора обука, подршка политичка. Цело време САД го бранеше, го штитеше Израел во Обединетите нации, но Соединетите држави чекаа победа. Немаше победа. Немаше одлука дека ќе дојде крај на оваа кампања. И ден по ден, месец по месец, бомбардирање, смрт на цивили. Немаше напредок. И на крајот САД ја напушти приказната, очекувајќи дека Израел ќе победи. По 8 месеци и по најтешките бомбардирања во човечката историја, особено од воздух, по 8 месеци таква, Израел успеа да уништи околу половина од силите на Хамас и една третина од тунелите. Една третина од тунелите. Тоа значи дека за една година Хамас може повторно да се обнови, целосно да се обнови, затоа што на Хамас му треба половина тунелите и на Хамас може да регрутира 15.000 нови лица за неколку недели. Така да, војната беше неуспех, но уште нешто полошо се случи. Единствената причина за успехот на тамошно постојање на Израел во регион, целосно опколен, што сака да го уништи Израел, единствениот причина зашто преживеа Израел, затоа што сите околу нив се плашат од Израел. Имаат страф, дека на страф е и на закани, немојте да не пипате, ние ќе ве уништиме, немојте да ме пипате, ќе ве убиеме. Ние го нарекуваме во политичката наука, тоа е детерирање. Одвраќање. Значи, Израел во оваа војна го изгуби, ја изгуби моќта на одвраќање. Никој веќе не се плаши од Израел. Иранците не се плашат од Израел. Тие го бомбардира Израел со 300 ракети. Значи, Иран не се плаши веќе од Хезбола. Исто така не се плаши од Израел. 8 месеци Хезбола бомбардира 90.000 ракети се беа и 19.000 ракети од октомври биле испалени. Не се плашат од Израел. Никој не се плаши од Израел. Хамас не се плаши од Израел. Израел ја изгуби моќта на одвраќање, што доведе до многу лоша ситуација и многу лоши вести се ова, затоа што ако овие сили соработуваат, тие ќе го уништат Израел. Сигурно. Ако Хезбола утре нападне заедно со Хамас, заедно со Иран, заедно со Сирија, заедно со Иран, за две недели ќе нема Израел. Ништо нема да стане. Тоа е интересно. Меѓутоа, не очекува се, јас сме јуни, значи 4 месеци. Американски избори. Дали се веќе тука Бајден, планот на Бајден за прекин, за постигнување прекин на огнот во Газа со резолуцијата од Њујорк, е ситуацијата во прашање, те сакам тебе, но се сакам и повеќе и себе. Бидејќи, знаеме колку е улогата на израелската диаспора. Тоа е најсилна во светот. Никој нема таква диаспора. Не, се изгуби приматот. Но друга ситуација, дали веќе крената е ручната во прашање, рече, биви крај, и се, му се повлече и неговиот шеф на, за безбедност, за војна.
Бен Ганс, как сикаше, посетите ме, министр Ганс, да. Ганс, министр. Да, со тоа што веќе му сврте грб на, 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 на Израел, во прашање се престојните председателски избори. Може да го пушти низ вода Бајден, Осна Америка, Израел, мајќи факт дека во рамките на и Конгресот и Сетанот, Сенатот има многу евреи. Е, сад, никогаш нема да дозволи Израел да биде уништен. SAD ќе го заштитува Израел против Иран, например. SAD никогаш нема да дозволи да од Израел не биде на мапата, затоа што Израел многу користен на SAD за поради разнавачките информации што ги собира, поради базирањето на оружје, многу оружје има на американско оружје на израелска почва и така натаму, но Америка треба да земе предвид дека некои геополитички и домашни состојби околности се поинакви. Бројот на муслимани, например, има 2,1 милиарда муслимани во светот денеска. Бројот на муслимани во Европа. Само во Германија има 3 милиони да, исламски турци. 3 или 4, колко беше? 3 милиони. Само во Германија. Во Франција имаме уште 3 милиони, други 3 милиони. Така да Европа станува постепено еден вид квази муслиманска средина, континентна муслимани. И во Америка, младата генерација е промуслиманска, происламска, тие, Осама Бин Ладен го обожаваат, значи. Младите, а не муслиманите, младите американци, тие го обожаваат Бин Ладен. 20% од младите кажува дека Бин Ладен е пример некој кој што сакам да го имитирам. Бин Ладен, замислете. Една последна студија покажа дека половина од американците по 35 годишна возраст сметаат дека Израел треба да биде уништен, одстранет, и дека Хамас и сличните терористички организации треба да ја преземат контролата да владе. Значи тие се про Хамас, про Хезбола, про ирански, про Алкаида ориентирани. Млади! Мнозинството од нив се антиизраелски настроени. Не анти-Нетанјаху, антиизраелски настроени. Не сметаат дека Израел треба да постои. Тоа е огромна промена. И сакам, треба да кажеме дека муслиманското лоби во САД станува многу силно. Веќе имаме конгресмени, што се муслимани, интелектуалци. Муслиманите постепено го преземаат местото на евреите. Јас напишав есеј и насловот беше муслиманите се новите евреи. Мислам дека иднината е на исламот. Иднината на светот е во муслимански раце. Исламот е најбрзо растечката религија во светот. Христијанските религии губат. Муслиманите добиваат се повеќе нови верници. Сите други вери умираат. Исламот цвета. Јас извинам, сакам, не сакам, морам да те прашам, со оглед дека а како аналитичар и светски експерт на оваа тема, јас повеќе пати настојав да свртам внимание кон македонската власт. Претпоставам дека и велам и за исламската заедница Македонија која не го прифаќа, тој е таа зелена трансверзала, тој исламски калифат. Беа експерти од Брисел дојдени 2009-10 упатија warning, внимание, внимавајте што ќе се случи. Пред очите јавноста, македонската јавност, че зборам и породи и по државјанство. Значи има и албанци и тука кои не го прифаќаат тој исламски калифат, таа зелена трансвезала. Македонија станува исламска држава. Најпрво, многу малку муслимани се фундаменталисти. Мислам, да. Многу малку. Мнозинството од муслиманите не се радикални, не се фундаменталисти, ама во исламот има концепт ума, се нарекува. Ума, значи сите муслимани се членови на една нација. Една и таа нација е поважна отколку државата во која што живеат. Значи, американските муслимани, индонезијските, филипинските муслимани, газаските муслимани припаѓаат на иста нација, на ист народ и нивната ума, муслиманска нација е поважна од државата Филипини, Газа или било кој. Така да, дури кога не сте фундаменталисти, кога не си радикален,
You must support the Muslims. Мора да ги поддржуваш муслиманите. Мора да ги поддржуваш. Без разлика што да прават. Така да е релевантно да се каже дека исламот станува доминантна религија на единицата. Тоа е многу релевантно, затоа што ти си координиран. Да, сакам тука да закружиме тој први дел за Израел, односно наспроти Газа и секој случај, но да не бидам погрешно разбран и до нашите гледачи, јас имам голем број пријатели муслимани и сетона, и во Светото писмо Курано, што е основата, го користи фундаментот и во Светото писмо, значи не вели таму убивај, коли, кради, напротив. Ние збориме за радикалниот фундаментализам, што е опасност. Но, ајде да се вовратиме ова. Ако имате нешто да ми додадеш нешто за и околу Израел, Газа, да предам веднаш на Украина, Русија. Апропо, Вашингтон посвели, дозволете ми, сад ја укина забраната на украинската бригада Азов да користи американско оружје. Понатаму, американската администрација ја укина забраната што ја спречуваше контроверзната украинска војна единица Азов да користи американско оружје, пишува Вашингтон пост, повикувајќи се на Стейт Департмент. Зошто го велам? Почна ракети С-300, С-600 да ги користат директно на територијата на Русија. Кој е твојот коментар визави се тоа дека веќе се отварат? Нели е тоа малце, не сакам да звучам апокалиптично, дефетистички, да речам, дали може да се случи Трета светска војна? Тоа е катастрофална одлука, катаклизмична одлука. Американците се ограничија. Не е дозволено на Украина да користат американско оружје, освен околу Харков и градот. Но Германија и Обединетото кралство, тие и дозволија на Украина да користат германско и британско оружје и да пукаат било каде во Русија. Дури ако сакаат Москва да нападнат утре со британско или германско оружје, тие имаат право. Морам тока интервју. Франција се обиде преку Наполеон Бонапарта, Хитлер преку нели да освои Москва, али не идам во ситуација да бидам сапортер. Ја зборам чисто како аналитичар кој ја води надворешната политика на сите четири страни од компасот. Меѓутоа, дали може да ги изеде мечката во секој случај ако идат со таа ситуација? Никој не планира да ја нападне Русија или да оди во војна со Русија, но НАТО игра со оган. Ова е катастрофична одлука да се дозволи користење на западно оружје и за напад на Русија. Русија не е главен фактор во меѓународната политика. Главен фактор е Кина. Кина купува 90% од нафтата од Иран. Колку 90? 90. Нема да има Иран без Кина. Кина купува огромен дел од нафтата од Русија. Нема да има ни Русија без Кина. Името на играта е Кина, а не Русија. Русија е еден вид пиун на Кина. Главниот колос е Кина. Зад сето ова стои Кина. Зад сето ова е Кина. И Кина го користи Иран да дава оружје на Русија. Кина ја користи Северна Кореја, тие се сојузници. Северна Кореја ја користи Северна Кореја за да дава оружје на Русија, користи Русија да производи, да извезува до Иран. Кина го користи Иран да направи трансфер на оружје преку Сирија, да Хезболак да се даде против Израел. Така да се Кина, каде да помисли Кина? Кина. Само Кина, а не Русија, и затоа напад врз руска почва и територија е директен предизвик за Кина. Цело време се збори Македонија преку се актуелната власт, ќе биде проруски и така натаму, што врска нема во секој случај. Да подсетиме дека цела Грција, членка на НАТО, Европска унија, цела Пиреја, е руско-кинеска инвестиција. Се согласувате со мене? Да, Србија. Видите, Србија, да. Унгарија. Ја би ги дискутирал тие. Можете уште да ми додадете апропова Украина? Ако Мари Да, одиме на тоа. Да. Ако десната политичка струја поведи на изборите, Мари Ле Пен е проруска. Тоа е Франција, не е тоа Унгарија, Унгарија е мала. Токму, како го коментираш овој, како да го наречам, колапс во секој случај, или тоа му е политиката на Макрон? Вклучувајќи и нашата држава, они стави рампа.
да ви смени некое име, идентитет. Да ли има некое, од праисторијата, кажете ми, во праисторија хордата, така се вика, ако главниот старешината ја зезне работата со племето, ќе го изедат. Ќе го утепа, така? Нашиот Зоран Заев остана читав и покрита. Но зборот ми е, дали можете во контекст на сето тоа што е Макрон, тоа го докритикуваше и Дорис Пак во мојата емисија, направи лоши чекори, што Македонија не ги отвори портите во Европската унија. Кисинџер, да, во својата книга Дипломатија, има кажано дека Франција 150 години живее во сон. Тоа е мала земја која што мисли дека е супер сила. И тоа е голем проблем на Макрон. Макрон се меша и интервенира во светските политики, ама нема моќ на супер земја. Тоа е средно голема држава. Но тој се преправа дека игра со оружјето на Наполеон. Тој се смета себе си за нов Наполеон, но без армијата на Наполеон. Така да, ова е смешно. И ова креираше многу отпор во Франција, затоа што луѓето во Франција сакаат да се фокусираат на Франција. Не сакаат да се фокусираат на Мали, Израел, Македон. Сакаат фокус на Франција. И екстремно десната партија Мари Ле Пен, на Мари Ле Пен и Д, та сака да се фокусира на Франција, сака да ја ограничи миграцијата, сака да се повлече од Украина, да баталиме Украина, многу само фрламе пари, оружје, не сака имигранти. Економијата, развијата. Сака да е подобри економијата. Та е прво Франција ориентирана, но ни цел свет го гледаме. Трамп, исто, и холанджаните исто така, и холандски. Да направиме Америка посилна или голема повторно. Значи, луѓето се уморни и од пикање на својот нос во бизнисот на други луѓе. И кога нивните земји се распаѓаат, како САД, како Америка, знаете, САД, стотици милиарди долари испилка на Украина, 2 трилиони долари во Ирак и Афганистан, потроши 2 трилиони долари. И ако ги посетиш САД, мостовите се распаѓаат, патиштава се во катастрофа, школите, САД изгледа како Африка. Земете ги тие 2 трилиони што ги потрошите во Ирак, Афганистан, Израел, Украина. Тие пари да ги подобрите својата земја и држава може да го направите. Значи, има еден бран на изолационизам. Изолација. Не доаѓај кај мене. Не те сакам. Остани во твојата држава. И јас нема да дојдам во твојата држава. Нема да се мешам во твојата работа. Ти не се мешаш во мојата работа. Не се мешај кај мене. Не. Ниту како имигрант, а јас нема како окупатор да се појавам во твојата земја. Ајде да се поделиме. И тоа е изолација. Има шанси да ги трнат да овие бегалците, мигрантите што беше на ситуација кога Джордж Сорос е автор на креатор на сето ова окупација на Европа од страна на мигрантите сите овие што се. Ангела Меркел, не Сорос. Меркел ги отвори портите. Кога сирийците доаѓа Меркел ја отвори Германија. Велише збореше Сорос дека јас те создадов и мора да ме слушаш. Меркел не беше баш некој пријател на Сорос. Но факт е што во светот денес има 70 милиони бегалци. 70 во Европа? Милиони, ни светот. Бегалци плюс околу 40-50 милиони внатрешно раселени лица во самите своји држави. Ова е најголемиот број во историјата. Од кога иде? Дури во Втората војна имаше 20 милиони бегалци. Сега имаме 100 милиони бегалци. Најголемата бројка во човековата историја. И не знаат кај додат овие. Каде ќе додат овие? Кој беше Мухамед Ел Гадафи, кој рече, вратите ни ги парите што ни ги земавте колонизатори, се однесуваше на Британија, на Франција, на Германија, сите големи држави, што ги изнесувте златото, сите потенцијали, вратете ги, некој ќе ве осипаме со... Да, ова е голема дебата сега во преговорите за климатски промени. Во преговорите за климатски промени, сиромашните земји велат, вие, богатите земји, го ја уништувате планетата и ја загадивте планетата. Дајте ни пари да нас, сиромашните земји, да се опоравиме од климатските промени.
Така да богатите земји ги взема ресурсите од сиромашните земји, ја уништија водата, го загадија воздухот, ја уништија планетата и сега богатите сакаат сиромашните. Богатите сакаат сиромашните ја платат таа сметка и тоа нема да се случи. И има многу стрес во системот, има стрес врз климата, врз водите, почнува да недостасува вода на многу места во светот. Има стрес околината колина, значи за ново колониализмот, економски колониализам, меркантилизам се јавува не со армијата, но со пари, со финанси. Но тоа е еден вид колониализам. Апсолутно. И овие земји, постколонизирани земји, се уште се колонии. Колонии се. Тие се колонии на ММФ, на Германија, на Светската банка. Колонисти, колонизирани се. Зборите сега, кој што рекоме, Франција доживува колапс. Дефинитивно, Медведев го читам. Вели Шолц, Макрон, ќе бидат на депонијата на историјата. Медведев е клоун. Тоа е клоун во Русија, така се смета. По-сериозно е да слушаш што ќе каже Путин, отколку Медведев. Путин е многу внимателен, не сака конфликт со НАТО, не сака, но дефинитивно има намера да го повторно креира во спостави Советскиот Сојуз. Тоа е многу јасно. Сака да го повторно во спостави Советскиот Сојуз, не 100%. Но сака руската империја да ја врати. Како ја гледаш ситуацијата, разврската на Украина Русија? Јас одев со една анализа дека ќе има поделба на Украина. Може се случи да има поделба? Како што беше ДДР и ГДР, Западна и Источна Германија? Мислам дека си во право, затоа што нема начин Украина да победи во оваа војна против Русија сега. Нема шанс. Нема шанс. Русија е 5 пати поголема, 10 пати побогата. Русија има минерални ресурси, има нафта. Е огромна војна, одбранбена индустрија, има индустрија за оружје. Нема начин Украина да се справи со тоа. И на пример Западот на Украина и даде толку многу оружје, толку многу муниција. За сега Западот да нема оружје повеќе, да нема муниција повеќе. Армиите во западните држави немаат, се дадо на Украина. И сега Западот не може да ја подржи Украина вечно против Русија. Во некој момент, многу скоро, може би оваа година... Дали очекуваш дека Трамп ќе се даде на политичката сцена? Дали тоа ќе се случи, таа формула дека може да се Америка да ја биде заедно со Турција? Беше спомнат и Ердоган дека може да влие во делот на помирувањето или таа формула отпадна? Не знам дали Ердоган тоа ќе биде, но војната мора да заврши. Не води кон ништо се случи. Расија е поддржувана од Кина, Русија може да учи 20 години војва. Војната мора да престане. И дефинитивно дел од Украина ќе биде препустен. Јас верувам дека Русија да промена политичкиот амбиент, а се надзира дека демократите веќе не може да продолжат со ваква потенција. Кога се демократите имаме, ние само војни во светот. Тоа беше со Барак Обама, колку 6-7 војни. И доби Нобелова награда за мир. И нашиот Зоран Заев сакаше да добие Нобелова награда. Врти случај пак е Заев, но не може да го избришеш од меморија. Лоша историја остави. Но морам ово да кажам, господин Бакнин. Кој се зафати со Македонија, лошо заврши. Саркози се сеќавате, имал дедо, Саркози беше ли кој беше претходниот, дека имаше дедо кој продавал маслинки на пазарот во Соло. Така беше Саркози, мислам беше. Никола Саркози, глумица, актерка беше жена. Еве и Макрон исто така ни тава рампи. Саркози заврши у затвор. Така беше обвинет. Ја му посакам добра иднина на господот Макрон, но дали не треба да ги тргнат сите рацете од Македонија па да има добра иднина? Мислам, луѓето кои што се мешаат во внатрешните работи на другите земји завршуваат лошо, не само за Македонија или кон Македонија. Ако си интервенционист, ако се мешаш, ако не внимаваш на својата држава, а внимаваш повеќе на другата држава, лошо ќе завршиш. Мислам дека е лоша идеја да се мешаш во внатрешните работи на другите земји. Експерти за меѓународна политика, еве денеска сме 11 јуни,
во една друга телевизија кај што водев Гласот на народот, тоа се 24 години, дадов оценка дека новиот председател на владата ќе биде Ципрас. И голем број мои колеги, аве Томич, толку си познат со политика едно друго, надворешна политика, но кај ти отиде таа прогноза со Ципрас? Се случи изборите, победи. Имам пречувство дека господинот Мицотакис веќе му паѓа рейтингот и дека Мицотакис заминува од политичката сцена. Кои се твоите прогнози за грчката политика? Не знам доволно тука за да можам да одговорам. Знам добро. Да еве во контекст на се тоа на да се задржиме повторно околу изборите, ако ми дозволиш, во секој случај Франција, која направи, имавме случај исто десната партија во Италија. Да, нешто да ти кажам, ако медиумите лошо го представија она што се случи на европските избори за Европскиот парламент. Што беше лошо представија? Прво, правото, десничарските цили остана исти, не порасна во Европскиот парламент. Десничарските партии во 19-та година има 130 пратеници, а денес има 140 пратеници, десничарските партии, мање више исто. 10 повеќе за тоа што вкупниот број на парламентарци се зголеми. По Брекзитот беше одлучено да се зголеми бројот на представници од 715 на 725 пратеници во ЕП. Купниот број е поголем, со значи секој добил поголем број. Десничарските партии останаа со исти број на пратеници во парламентот. Центарно, центристичко левите партии, од кај што доаѓа фон дер Лајен, и оние левите, социалистите и демократите, тие исто така со избројни на пратеници остана, има 417, сега има 410. Не е вистина тоа што се пишува во медиумите, дека десничарите експлодирале, дека сите беа уништени, нема вистина тука. Ајде го погледнеме новиот ЕП и да го споредиме со стариот. Десничарските партии 140, 2019 130. Центристичките партии 410, 417 исто. Единствена разлика што се случи, две работи се случија. Зелените колабираа. Зелените беа избришани 50%. Луѓето не сакаат повеќе да слушаат за климатски прашања. А што е од важните? Не сакаат повеќе за тоа да слушаат, затоа што економските трошоци за справување со овие проблеми се огромни и затоа што левичарските партии ги кинапираа климатската промени, ги политизираа, ги компрометираа климатската промени се научно прашање, тоа не е политичко прашање, и левичарските партии го направија тоа да биде политичко прашање. И луѓето едноставно зелените ги шутна и зелените падна 50%. А вторат голем промена во 19-та година имавме 40 пратеници што не беа приклучени кон ниједна партија. Тие беа независни. Тие беа неприклучени на независни, 40. На овој ЕП имаме 100 такви. Што се случи? Значи, десничарските останаа исти, центристичките партии исти, левите исти. Независните порасна од 40 на 100, а зелените паднаа од 70 на 50. Ова се двата, двете состави, не десни, леви, центристички, овие се два. Но што правиме со зелениот од Македонија, тоа е Алихмети, кој рекол че биде зелен, он паднал тотално. Минатата емисија, ја крстев, СДСМ ДУИ, паднати од звездите во Трње. Имаше една Елена позната од Трње на звездите, Аполо го користеше. Но што правиме со таквите? Јас се замолувам. Знам дека не сакаш да коментираш за Македонија, но еве, како еден новинар кој слушаш, читаш во секој случај. Еве, јас морам ова да го коментирам со оглед дека во секоја нормална цивилизација, демократија, првото што ќе се збори на состанокот, тоа е environment, човекова околина, electricity, енергетика. Еве, гледам јас терав една емисија минатата недела со професорот Константин Димитров токму за енергетиката. Новиот премиер
Еве денеска учествуваше на панел дискусија за енергетскиот потенцијал. Дали треба секоја држава, вклучувајќи нашата, да инвестира во енергетскиот потенцијал? Да, енергијата е клучна, критична не е заради тоа што нема енергија. Има тоа енергија, критична е затоа што енергијата се користи како оружје во војните. Така да кога имаш конфликт помеѓу САД и Русија, првата жртва е нафтата. Кога имаш конфликт помеѓу Иран и другите, има многу нафта, има многу струја и природен газ, но за геополитичките конфликти, одеднаш може да се најдеш без енергија, без енергенци. Така да само задоволањето на потребите енергетски е главна цел. Морам да имам принципијален на времето. Че си задосил што си мој гостин? Која е твојата порака? Е еден сублимат, најкратко те мол. Тоа е твоја камера. Живееме во историски времиња, каде што западната цивилизација, што постоеше 500 години, и се ближи крајот. И постарите цивилизации, кои што беа пред западната цивилизација, кои се случија пред западната, тоа е веќе Кина, Кина го контролираше светот пред Западот тоа да го прави. Западот е нов, Западот му се ближи крајот и Кина презема. И сега, секоја земја мора да го прифати тоа и да се прилагоди. И мора својата иднина да ја дизајнира, да го земе предвид сето тоа, затоа што треба да бидеш добар пријател со Кина ако сакаш да имаш иднина. Не смееш да го одбереш лошата страна од историјата, ќе пропаднеш како Титаник. Така да многу земји погрешната страна ја избраа во историјата, на пример Израел и Украина. Лош избор направија. Ти благодарам многу што наистина одвои еден час, да речеме, школски час, меѓутоа даде ги отвори ширму очите на тие кои при очи се слепи, простете народе, но тоа е при уши се глуви, а при памет не би сакал да коментирам. Ти посакам многу добро здравје тебе на Лидија и на сите твои наблиски. Благодарам, многу почитувани. Еве, дојдовме до крајот на оваа емисија. На вистина, Сем Вакнин, аналитичар и колумнист на Бриселски монитор, даде вистинска оценка, една длабока анализа за се ова што ни се случува и неодамна се случи во Европскиот парламент. Бидете ми живи и здрави. Гледајте не на полноќ реприза и секако на YouTube, а ве покано место со ултра ексклузивна емисија во петочното издание магазин Вечера за Слободан Антонович. Останете натаму на оваа фреквенција на вистинската телевизија, телевизија Вистил. Пријатен вечер. Ви благодариме што бевте дел од гласот на народот со Слободан Томич. Ве очекуваме утре, во исто време, на вистинска телевизија.